Мегапроектот Обиколница во Штип се заокружува, бидејќи деновиве започна изградбата на уште еден мост на Брегалница, кој треба обиколницата да ја поврзе со регионалниот пат Штип — Радовиш, кај Ново Село. Кој практично ја поврзува обиколницата со едниот и другиот крај, односно страни на река Брегалница. Станува збор за инвестиција на општина Штип во износ од 70 милиони денари, нешто повеќе од 1 милион евра, средства од буџетот на граѓаните кои се инвестирани во капитална инвестиција, која верувам дека ќе овозможи иден развој на овој дел од градот. Всушност, обиколницата која претходно беше започната и на која веќе се интензивно работи, за да добие употребна вредност и да добие функционалност, неопходно беше изградбата на овој мост. Мостот и обиколницата се од посебна важност за Штип, но и опкружувањето. Обиколницата, мостот, но и сите сообраќајници кои се градат на територија на општина Штип, верувам дека ќе овозможат побрз проток на возила, скратен пристап до одредени делови на градот, побрзо поврзување на одредени населби и иден развој, како што пред малку напоменав, затоа што паралелно на изградбата на овие нови сообраќајници, кои претходно никогаш не биле трасирани и регулирани, се прават детални урбанистички планови за да се овозможи иден развој на овој потек со зона за домување, со зона за лесна индустрија, со зона за деловни објекти, што ќе придонесе за ширење и развој на градот Штип. Освен овој, во план е и изградба на уште еден мост кој ќе ги поврзе населбите Баби и Македонка. Во завршна и финална фаза е проектирањето на уште една ваква сообраќајница со нов мост на река Брегалница, тоа е помеѓу населбата Баби и населбата Македонка, која верувам дека во 2027 година ќе започне со активности и со работа. Инаку, до крајот на оваа година, се очекувањата да веќе конечно биде ставена во функција обиколницата која ги поврзува Плуждино со населба Пребег и Железничка, комплетно во функција со изграден нов мост на река Брегалница.